За името на Чука постои легенда. Било тоа во почетокот на 20-тиот век. Турските зулуми немале граници. Затоа храбрите луѓе од овој крај излегле комити и воделе чети и дружини. Еден ден Турците сетиле дека е четата на војводата Станиш во селото Стојаково, затоа го срдиселе од сите страни и барале комитите да се предадат. Тогаш започнала нерамна борба. Комитите незабележано се искачиле на височината и во камењата си направиле одбрамбени засолништа. Долу под нив се слушало: „Чук, чук, чук“, работеле комитите. Селаните го слушале чукањето. Започнала и нерамната борба. По 10 дена Турците јуришале на еден комита, но прецизните истрели на комитите секогаш ја погодувале целта. Купишта од мртви Турци, а комитите само 26 мина. Цел ден траела борбата на живот и смрт, а ноќта Турците се повлекле, оставајќи стотици мртви. Така се разнесол гласот: „Четата на Станиш војвода победила.“ Така височината над селото Стојаково го добила своето име по чукањето, Чуката. Народот од овој крај испеал и песна за храброста на Станиш војвода. Се собрале 26 мина. За Богданци исто така има една интересна легенда. Според неа, жителите на Богданци во минатото живееле во местноста позната под името Горно село. Но една година зафатила голема суша, изворите пресушиле. Во селото почнала да коси колера и епидемија. Тогаш, еден од селаните по име Богдан ја товарел својата фамилија на коли и коњи и го напуштил местото каде што чекорела смртта. Се доселил на местото каде што живеат денешните жители на Богданци. Тука имало чиста вода за пиење, убави површини за орање, а и воздухот не бил загаден. По стапките на селанецот Богдан кинисале повеќе домаќинства. Граделе свои куќи околу Богдановата и така од малата населба пораснала и голема. По името на првиот жител Богдан, местноста ја нарекле Богданци.